ce cotni spre pustina asta. Uf, lele, pustina ta. Godini zajedno, do sega glas ne krenal na mene. Ah. Dobar den, domakinke. Dobro dan je, domakine. Ajde da si odmoriš dušata, si patuval. Ete tako, domakine. Ajde da mi odmoriš dušata. Ah, duša pusta. Bre, domakine. A, sta se li ručekot na vreme, mori domakinke? Na vreme, tuku poarno da ne. Oti? Oti. Što zboruvaš takav? Denes vleze djavol od vomene, ta napravi jedna belja, bre domaćine. Što belja? Go zagorev ručekot i to mnogo. Ihe, bago, golema rabota si go zagorela ručekot. Jaz pak se čudam, šo mi mirisa vaka ubo, ušto češma na dolu. Amore, stoj nešto te gledam. Slušaj, 20 godini si živejeme, sega za jedan ruček, golema rabota. Aj, zimi tamo, zaprži nekoja piperka, turi 2-3 jajca i gotovo, pirna ručekot. Aj. Na vistina misliš, ne li? Mi kako bi, zlatna be. Ja sam mnogo sretna što ti imam tebe za doma. Ajde. Sega, ke bi mi brzo. Veli, zlatna tata. Duša pusta. Aj, belja rabota. Vidi sega. Aj, belja rabota, bre. Domakine, šo je? Abe, kje se to? Abe, što? Pazarot sam go zagubil. Što zboruvaš? Kako što zboruvaš? Pazarot. Da, bre. Ajde, bre. Šo ajde? Ega si mi živ i zdrav, ta za Pazarot. Slušaj, utre ide nov den, drugi parike zaraboti me. Aj, samo belja, nemoj na srce da si stavaš nikakva maka. Ajde, će zaraboti me pari. Doma. Si izgubil, vidi, si izgubil. Vidi sega. Ha? Ама си... Ама слушай, ти велам јас. Ај, бе. Денес влезе дјаволот во мене, ама како ми изгледа и во тебе влезе дјаволот. Море, ние да сме живи и здрави, домакинка е тазадни, пари за... Да му се плюкна во ни... Ајде, донеси да касне, ајде. Сега. Ајде. Златна та, види, многу месак. Ми прости, за едни пари голема работа. Ама кај сум ги загубил бе белја работа. Е сега, синови мои, да ве слушнам што лошо ти имате денеска направено. Па да видиме кој ќе добие вечера. Кој сит, а кој гладен ќе си легне. Да дојде и малиот за и тој да чуе, татко, а? Служба е! Што има да дојде? Знам дека не свршил пак никаква работа. Ќе ми дојде со обесен нос, колку да ме насекира. Да не можам да се израдувам на вашите лошоти. Ела ваму. Ајде, кажуј да те слушам. Кажуј. Јас татко си ја заработив вечерата. На оној сиромајот му го пцоисав целиот добиток. Му го цркнав и последното магаре, па сега нема ништо. Браво, Мишинко, браво. А, цел си на мене, бе. Ем кусо, ем дебело, ем итро. Ај, касни си. Опа, ајде. О, малку. А, така, браво. Ај, бе, ти суртук,
Evo. Ajde, kažu i sega, ti što lošo ti imaš napravio? Hrme. Veli deka i toj si zaработил, svršil dobra работа. Što stori me, što? Veli deka na onoj na kraj selo mu farlil mačka, mu bunarom, kakva mačka me? Što i sada mačka? A, veli deka sega treba da odjede za daleku po voda, tatko. Braus, braus. I ovoj na mene se metna. Aj, aj, ti kasni si malo. Ma, malo odpitala. A, tako. Ajde, brati. Evo vam da te čujem i tebe. Ja s tatkom nogu se iznamačil denes. Rekeo, pažuvaj što. Na onoj bogatijom Petko, Amborot mu go zapaliv, kako pišteše žena mu. Na kraj ste ovdje slušali. Dobar ime. Dobro, aj, skrši si ti malo. Ama malku, kolegara, zemi malku, otpitamo. E, tako, zemi si malku. Nek ti bre! Nesreći. Svršili работа. Ама штом доаѓаш со обесен нос, галиба ништо не си направи. Каже бе, ги скарали. Не. Што се не им сторив, татко? Никако не можев да ги скарам. Еве, денеска на стојне и го загорев ручекот, а тој ништо. Спржи, рече, пиперки и јајца. Да. Друг да беше коските ке ги искршеше. Што се смеете, бе? Што се смеете? Друг да беше коските ке ги искршеше. А и на Ѓорѓија зло му направи. Што му направи? Му ги загубив парите што ги заработи во дуќанот. И да, не се налути? Не. Жив и здрав да си ми стопане, други пари ќе спечалиш, му вели. Многу се милува, татко, никако не можам да ги скарам, не. Е, слушай, ај оди и легни си. Ама, чекај бе, татко. Ми се јаде, гладен сум. Дена не ми даваш да вечерам ништо, а за ручек ми даваш колку душа да не испуштам. Дај ми малку да кастам. Кузба! Не може. Ај, оди и легни си. И ако не ја свршиш утре оваа работа, да знаеш дека ќе те отепам. Дома да не ми доаѓаш. Ај, сиктер! Shit.
majče, kako da ne plačam i prsti da ne kršam? Koga tatko mi veće saka da me otepa? Tatko ti! Evo ti da te otepa, ću to kavajci mu storio. Babo! Ja sam džao! Džao! Ne sumiš la džao da se ja! I tatko mi me natera da gi skaram Đorđe i Stojna. Oti mnogo se miluvat i sakat. Ама јас тоа зло не можам да го сторам и затоа татко сака да ме отепа. Разбираш? О, тоа не била работата. Ами, синко, ми таксуваш ти мене. Едно рало, пували црвени чевли да си обувам на велик дена. И ќе видиш како сега за ручек јас ке изкарам. Ти таксујем, мори бабо, како не ти таксујем? И со клетва ти се заколувам дека ќе ти ги купам кондурите само да ги скараш и од татко да ме куртулиш. Лили е так. Трчај и донеси ми црвените чевли и кога ќе се вратиш, седни каршија портата на Ѓоргија и ќе чуеш како ќе изкарам. Трчам, бабо, трчам да ти ги купам чевлите и веднаш ќе се вратам да го видам тоа чудо. Стара бабо, што плачиш, а? Што мака на срце си имаш, бабо? Ме јали од деца, јали од нуци, а? Маката моја, голема е, керко, голема. Кажи, бре, бабо. Мене, сите деца пред време ми отидуа и сега сама сум си, сама под небото, господово. Еве умирачка доаѓа, керко, а мене душава запила, ми е желна. Нема кој да ми направи. А и нема мочи и ориш да се истреба ми сама да си да. Абре, бабо, запила ли била работата, бре, бабо? Јас ке ти направам. Па, грео те, бабо, да одиш на оној свет гладна и желна за пилав. Некој да ми кажува, ал немало да верувам. Нема да верувам дека уште добрина по светот имало. Ајде, бабо, јас ке ти направам, свири се, ајде. Дојди, ќе легнеш, ќе се одмориш, ќе си каснеш од пилавчето. Ајде, бабо. Господ, здрави. Ајде, ајде, бабо. Ајде, повеј. Ајде, душата, да си одмориш. Е, така, бабо. Горе? Горе, горе, бабо, ајде. Кирко! Касне ме, бабо, ти си припреме. Некој да ми каже, ал, дека има волку аре
ova je moja ta kuća. A kada, ovde? Ovde, sedi, baš sedi. Ovde, ova. Čekaj, čekaj, čekaj. Sedi. E, tako. Sedi. I odmori se. A veliš ke mi napraviš pila, pa? Nema što da pravim. I tako danas ja za ručak imam pila, a tako ti si kasneš i nema da čekaš. Aj se pogodi, bre. Pa da si mi živa i zdrava. Da si mi živa. Samo da go počekame domaćinov moj, babo. Pa ke sedneme site zajedno ti se ručame. A, ne. Ne, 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 mene. Jas ne možem da čekam, ne možem, kerko. Mnogo sam gladna i... Ne mi je rabotata za čekanje. Ić, ić. Ne znam, mama. Jas do svega ne sam sednala bez stopanot moj na sufra. I ako tebe ne ti je za čekanje, jas ke ti stavam tebe u jedno činivče, kasni si, a jas ke si go počekam domaćinov. Ne, ha? Ne, kerko, kaj bi duelo jas vo tuđa kuća sama na sufra da jadam, ne, kerko. Pa jas ne dojdu da prosam. Je dobro. Ne. Kerko, ha? Donesi je ti tava da so pila povde. I sedni kasni so mene tako, koliko zater. Posle čekaj si go čoveko tvoj, ručajte si zajedno. Pa, dobro, babo. A? Ako je zater, da ti pravo mater, ajde. Ajde. Kaži, bre, babo, ne srami se pred mene, kaži. Ama, manata mi je gole. Ne, zakaži. Su dve lažice jave. Što reče? Da mi daješ još jedna lažica. Su dve lažice jave. Hajde, babo, što mi je takva rabotata? Da ti donesam ušte jedna? Sita si ima meni je po nekoj amanama. Hajde. Ne bi duva, ništo ne bi duva, ba dijela gi kupiv čevlite i to crvenje. Kako kizazam večer pred očite nad tatkom, ke me otepa. Oh, gospod, pravljena. Ajde, kasno si vas. Ajde, ajde i ti malku sa me, na. Domaćin od moje. Ajde, tuk, kjerko, ajde. Zater. No. Ajde, zater, babo. Fili, fili. Gospod zdravije i slogavo kućeva da ti dava, kjerko, mnogu ti beše ubav pila, voj. Dobre, babo, da go počekah me, Đorđija. Ne može, pa ti se videh te so nego, pa. Ne ti kažem. Če si napravih me mula večka. Ne kažem, ne. Ić, aj. Ne mi je za čekanje. Aj. Aj. Dobro, ić. Dobro, dobro. Gospod, zdravlja da ti dali. Aj. Aj. Ajde, babo, da ti ispratam do sokako, da? A ne, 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 ne. Ne treba, ne treba. Sama ke si odam, sama si go znam, bato. Ti čekaj si go domaćinu, da se ručate. Ajde. Ajde, so zdravlje, babo. Ne, spolajte, kjerko. So zdravlje, so zdravlje.
Чудна некоја баба, бре. Ха, але секакви не има по светот, да? Добар ден, бабо. Дал ти Бог добро, синко. Боре, бабо. Јас те знам, али не те знам. Шо велиш, а? Ти, синко, али ме знаеш мене, не знам. Ама јас тебе ниту те знам, нити сум те видела. Јас, синко, сум од друго село. Ја. Е, како, мори, бабо, велиш, не ме знаеш. Ама гледам, од мојана куќа излегуваш. А? А? Не. Јас твојата куќа нити сум ја видела, ниту ја знам. Јас си бев кај овие домакини овде. Оу. Како впилав ме на гостија. Yeah. Е, многу арни луѓе. Yeah. И домакинката, и домакинот. Многу арни. Боже, бабо. Nah. Бори, како што ми се чини мене, ти не ке си многу арна. Ah. И како велиш, сјадела пилав со домакинон, кога домакинова куќа сум јас. Бори, синко, не е арно вака, со стари луѓе бајтам да си чиниш. Yeah. Ми јас ако сум стара, не сум ула. Ми, сега со домакинот разговор си чинев, ручав. Еј, гидит. Хај, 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 оди си со здрави. Ај, ај, да. Еј, улава баба, бри. Шо ми отвори работа? Баба, бе, шо ми кажа? Домакинке, оти ти не ми велиш ни добар ден денес, а? Што е ова? Зборувај, каде си го сокрила? Кога сум сокрила, бре, домакине, што зборуваш? Како, бре, што зборувам? Оно е што јадел тука. Почна. Но баба јадеше. Како е таа баба што јаде со две лажици мори домакинке? И јас се чудев. И ти се чудиш. Е па, сега ќе се изначудиш. Море, ой, сега ќе видиш. Ти, излегувај на двор. На двор, на двор, видија ти. Море, јас ќе ти кажам тебе. Ќе видиш. Не би ти лепа дијала челот. Така, а? Ти мене ќе ми кажуваш, мори кучко една, сега ќе видиш јас, што ќе ти направиш. Што ќе кажеш сега, пиди, дјал? Мори, бабо. Дека така ќе ги скараш, никогаш не се уверувам. Абе, тој Ѓорѓе би лептен будала. Добро, мори, бабо, како ти текна да јадиш со две лажици, а? Мене не ќе би текнала. Јас сум ѓавол. Слушај, бабо, јас сум ѓавол, ама ти си поголем ѓавол од мене. Ајде, дај ваму чевлите, дај ваму црвените чевли. Чекај. Чекај, ке ти ги подадам со стапов. Не сакам да ми се доближуваш. Оти си поголем ѓавол од мене. Да не ми направиш некоја беља. Мори, мори, не току тропај на те некија. Ке те најд некој зор. Ке ме молиш. Ке ме... Тогаш две рачевли ке ти барам. Ја. Аве, фатив. Ти ли си, мори, таја шо јадеш од мојот пилав со две лажици? А, сега, коските! Чекај ги, кршам, нека ќе ми, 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 нека ќе
Јас немам време со нив да се мам. Ќе одам да ја побарам Стојна. Да молам да ми прости. Таа е добра. Ќе ми прости.